сметам дека, ако ние сакаме да го подигнеме нивото на, културниот туризам, пред се мораме, на некој начин да ги доистражиме локалитетите и да ги уредиме, целосно да ги уредиме, што значи не само да ги изконзервираме, туку и да, направиме на некој начин програма за нивно користење, знаете, односно за некоја самоодрживост. Тоа, за жал, не е направено ниту со еден локалитет во југоисточна Македонија. Пак ја речам, тука има голема одговорност и самите локални самоуправи, како и Министерството за економија, кои што на некој начин би требало повеќе да вложат средства. Овие средства, знаете, колку да вложат, повеќекратно ќе се вратат. Во било кој момент, сметам дека, можат да привлечат многу туристи, може да привлечат многу луѓе кои што ќе остават одредена, значи, одредена свота на, нели, при, посетата на тој локалитет. И не само преку посетата, туку и по, продажбата на сувенири, продажбата на некои други публикации, кои што сето тоа на некој начин ја крева нивото на понуда и практично локалната економија во местата кај што се наоѓаат. Значи, не само Цареви кули, постојат и многу повеќе локалитети. Оде термата, римската терма во Банско, например, кој што представува еден од бисерите на, римското градителство во, светот, ако во светски рамки е доста позната. Исто така, средновековните цркви, како Велјуса, Водоча, во Струмичко зборам, понатаму долу во, пред се тоа е Вардарски, Тисар Марвин. Тисар Марвин е прекрасен, огромен локалитет кој што, за жал, е оставен на завод на времето. Знаете, тоа е град кој што сработи за антички град, кој што ете на некој начин се наоѓа во близина на они главните магистрали, автопатот, нели, кон, Грција, значи кон Гевгелија. И со малку уредување, со малку доистражување, пред се на ово, подрече, со градење на неколку објекти таму, мислам дека ќе стане неодмитлив пункт на било кој турист, онака како што е всушност и со Стоби. Ете, тоа Стоби, па исто така и со Вардарскиот, ако сакате. Знаете колку туристи поминуваат годишно на низ таа магистрала, низ автопатот кон Грција? Зошто да не скршне дел од див на Вардарскиот? Тоа е само, тоа е веднаш над автопатот. И тука би треба да се изградат капацитети и треба да размисли Министерството за економија на кој начин сето тоа да го представи пред пошироката јавност. На почетокот сме на 2021 година. Кои ќе бидат или се уште не е утврдена донесена програмата, на што ќе се даде акцент од страна како музеј Струмици и како археолог во делот на археолошките истражувања оваа година? Да, знаете, ова, прашање нормално треба да го поставите на раководителот на оваа институција. Меѓутоа, ќе кажам дека нашиот сектор, музејскиот сектор, тој кој што раководам, е заинтересиран за една пообојмна програма. Тоа е пред се понатамошен развој на институцијата преку презентации, изложби и одредени активности кои што се однесуваат на публикување на материјал. Исто така се спремат одредени конференции. Ако се надам, ако пандемиската ситуација биде подобра, ќе успееме да реализираме дел од неколку симпозиуми ова година. За жал, ова година археолошките истражувања се во помал обем. Мислам дека, тоа, тоа е фаќање залет за 2022 година, кој што ќе биде многу, по, пообемна во таа, насока. Меѓутоа, ете, сметам дека сепак ова година ќе успееме на некој начин да не биде уште поплодно од 2020 година, кој што, за разлика од останатите делови во државата, нам ни беше многу, плодна. Да, Роја, јас ви благодарам на ова интервју. Ви посакувам многу успех во промоцијата на ова прва книга посветена за Цареви кули, но и дај Боже да го видиме ова втора книга или вториот том посветен на археолошкиот локалитет Цареви кули. Јас ви благодарам уште еднаш. Благодарам и вам на вашето присуство и ги повикувам сите ваши гледачи
да на некој начин да дојде до оваа книга, ова мислам дека ќе биде едно од поинтересните четива не само за историјата на градот Струмица, туку и пошироко. Вам, почитувани гледачи, благодарност за вниманието. Ова беше разговорот со Зоран Руја, кој што неодамна го објави првиот труд, научен труд посветен на цареви кули, каде што е буквално сместен животот низ годините, низ вековите, низ милениумите на Струмица и регионот.